Даши има шарен свет, Д А Ш И, двојно С удори. Даши има братучед, Д А Ш И, заедно се в еден лет. Јавај, трчај, запливај, лискај се и полетај, риби, губи, што ти не, не ни можат, чудни сме, демони, змеови, некои чудни створови, ништо не ни можат, не. За светот да е подобар, Д А Ш И, четири Даши заедно. Даши. Ама ништо не направивме. Влеговме во неговото шумско кралство. Им ја зедовме омилената храна. Цветовите бамбу се поретки од змејова коса. Не може ли баба карито да го направи од кесичка, а? А, ама тогаш не би било цветното јадење на баба, Џек. Да, ама можеби би биле живи. Пречка! Пречка! А? А? Џек! Добро сум. Добро. Само кога би ја тргнале огромната бамбусова змија зад мене. Така? Супер. Еј, престани! Многу лесно се приврзува, така? Ве молам, кажете ми дека ова е пријателско гушкање. Престани да се лизгаш. Одмоткај се, одмоткај се од нашиот пријател Џек. Одмоткај се од нашиот пријател Џек. Не се бори, Џек. Бамбус змиите се познати по нивната сила. Мислев дека... Лотус, дај го бамбусовиот цвет. Змиски лорду, немој да го јадеш нашиот пријател Џек, туку земи го овој цвет наместо. Ау! Добро си? Добро сум. Малку ми се врти само. Не ти, Лотус ја прашувам. Змијата ја касна. Во ред е, само гребнатинка е. Посегна по бамбусот. Па, изгледаш океј. Освен, од секогаш ти бил тука цветов? Не е можно. Што се случува? Моите нозе. Ти растат корења. Каснувањето на змијата те претвори во бамбус. Остани тука, Лотус, ќе донесеме помош. А каде би можела да одам? Да, само не расти многу. Внимавај! Ау, те предупредувам тебе, мудар како був, тргни се или ќе ми бидеш првата жетва бамбус што ќе жне. Никогаш, шумата ни треба за лекови и за градежен материјал. Точно! Замисли каков профит ќе имам ако ја исечам цела шума, а? Не можеш да го спречиш напредокот, мој изветрен мудрецу. Ајде, ајде, сечи! Тргајте ми се од патот! Каква ли е оваа направа, што се прави со неа? Тоа, момчиња, е сечач на шуми. Баронот има намера да ја исече цела бамбусова шума. Значи може да ја исече и Лотос. Што? Ја касна бамбусова змија и ја претвори во бамбус. Што зборувате вие? Значи немаме време за губење. И на крајот неколку капки сок од бобинки во смесата. Ете, една доза од напивката, доволна за една целосна трансформација. И единствена. Ќе ми требаат седмици за нова доза. Исто како антиген кој е тригер за лимфоцитите да произведуваат антитела. Не, едноставно е магија. Недостасува само најважната состојка. Сок од бамбусов цвет. Знаев дека нешто едноставно. Тоа е тоа, Џек. Кон бамбусовата шума! Што? Што? Смотан еден, заглавивме! Ова ќе ни купи малку време, ама не многу. Е, како тогаш ќе успееме да најдеме барем еден пред да стигне баронот? Нема ние. А? Туку најдобриот барач на цвеќиња во шумата ќе најде за нас. Следи ме. Што е тоа? Некое глувче? Некоја безопасна пеперутка? Таши! Колибрите сакаат цвеќе. Колибрие? Шш! Таму. Огромна змија. Не знам зошто воопшто прашував. Шш! Види! Нашла еден. Следи ме. Таши, претешки сме. Не, добри сме. Продолжи. Ау! Сега што? Пушти се. Што? Верувај ми. Се извинувам! Таши! Таши! Жив и здрав си. Не многу! Трчај! Мислам дека ја избегавме. На кратко. Брзо, шишенцето, Џек. Лотус, имаме напивка за одбамбусирање. Лотус? Сигурно ја оставивме тука. Тука некаде. Не ми се верува. Целосно се претворила во бамбус веќе. На кое стебло ќе го употребиме против отровот? Имаме само една шанса, Таши. Ете ги нејзините чевли. Која ли е таа? Ајде, Џек, со твојот ум и многобројните таленти, сигурен сум дека можеме да го изведеме ова. Па подобро да побрзаме. Слушаш ли? Диаметарот на левото стебло е помало, значи ако пренесам малку. Зборувај ми, стебло. Ако ова си ти, Лотус, затреси ги лисјата, те молам. Тоа е! И, извини, заборавив квадратен корен, во право си, таа е. Ајде. Не, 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 не. Лоша змија. Не може да му одолее на мирисот на бамбусовиот цвет. Што прави? Мислам дека мудар Буф ставил премногу приспивни бобинки во напивката. Ни треба магија, Џек. Не, не магија, Таши, туку наука. Сигурен си дека ова е наука? Дај не ме прашувај многу. Од таму од каде што сум, вака правиме против отров. Со фаќање отровна змија и молзење? Ти мислиш дека јас сум луд? Станува и поспан, ајде. Доста спиење. Погледни ме. Полн погодок. Ќе се ослободи. Прерано е. Внимавај таму. Уште малку. Ова треба да е доволно. Смири се! Сигурни сме дека ова е правилното стебло? Позитивни 99%. Најмалку 80. 75. Време беше. Лотос! Успеа, Таши, успеа! Лотос! Вау! Брзо, пред да се разбуди. Но сакаме да не брка. Што? Зошто? Еј, рептилски заднику, правиш? Буди се, ајде! Ја спасувам шумата. Трчај! Губете се! Не можете да го сопрете напредокот! Е, ама тој може. Што? Застани! Лотос, змискиот танц! Застани, кралска змијо. Ридот е оголен. Не не обвинувај нас, туку онаа будала пред нас. Ау! Ау! Што? Не, да не претеруваме, само бирав некои стари болнички примероци, всушност завршив веќе. До гледање. До гледање! Локтричко, враќај се ваму! Не, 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 престани, ти наредувам! Те молам, прости ми, господару Змијо, поштеди ме и ти ветувам, ќе те штитам тебе и твојата шума засекогаш. Смејте се, дечишта! Ќе изградам нов, поголем сечач на шума, отпорен на змии, и ќе ја исечам и последната бамбусова трска. Но ти вети! Не слушнавте. Не можеш да го сопреш. А! Што ми се случува? Во моментов си бамбусиран, барону. Бам, што? А има ли лек, некоја специјална напивка, можеби? Се разбира. Само ќе ни треба малку сок од бамбусов цвет. А слушам, биле многу ретки, Таши? О, секако, Џек. Поретки од змејова коса. Не оди никаде, бароне. Вие мали нерани мајковци, не ме оставајте тука! Не се плаши, барону, ќе се вратиме секако. Можеби и утре. Одбамбусирајте ме! Што?